Премиерот Зоран Заев, министерот за транспорт и врски Горан Сугаревски и директорот на јавното претпријатие за државни патишта Зоран Китанов, заедно со градоначалниците од регионот денеска ја посетија трасата од експресниот пат Крупиште Кочани, која е втора фаза од експресното поврзување до селото Три Чешми Штипско. Оваа делница, на која веќе интензивно се гради, треба да биде завршена до пролета 2021 година, а делницата од Крупиште се очекува да биде пуштена во употреба наредната пролет. Особено ми е драго што сме денес тука присутни на почнувањето на овој исклучително важен капитален проект. Тоа е проектот Крупиште-Кочани, кој што се разбира е составен дел на експресниот пат Штип-Кочани. Штип-Крупиште е патот, тој дел на експресниот пат, таа делница практично е во завршна фаза. Очекуваме некаде до крај на година, почетокот на пролетот да биде комплетно завршен, а очекуваме сериозно силна динамика и во делот на изградбата на оваа делница, така да во најбрза мера очекуваме да овој експресен пат биде завршен во наредниот период и граѓаните на овој регион имаат сериозен бенефит. Директорот на јавното претпријатие за државни патишта Зоран Китанов ги потенцираше основните карактеристики на патот. Се наоѓаме на втората траса од експресниот пат Штип-Кочани. Да појаснам, кај клучката на Три Чешми сосема се одвојува овој пат кај што завршува автопатот и делот што е од Три Чешми до Крупиште, очекувам до нова година е рокот да биде завршен, веќе 80% се завршени работите, остануваат асфалтниот дел кој веќе е отпочнат, што значи пролетниот дел ќе може веќе да се растерети овој дел од сообраќајот кој што се гравитира према граничниот премин и Бугарија, а овој пат што вториот лот што е од Крупиште до Кочани отпочна пред 2 месеци со изградба, рокот му е 2 години, значи пролета 2021 година треба да биде завршен и ќе биде со висок квалитет експресен пат со ширина од 11,5 метри, две ленти од по 3,5 метри, две ленти од по 2,2 метри. Премиерот Зоран Заев укажа на предобивките од изградбата на експресниот пат, кој истовремено ќе го растерети постоечкиот магистрален пат, меѓу другото познат и по многобројните сообраќајни несреќи и жртви на него. Источниот дел на државата бил подзаборавен, затоа имаме овде една посебна офанзива. Како што рекоа и министерот и директорот, се работи еден бајпас решение комплетно од Три Чешми, Крупиште, Крупиште, Кочани, која што бајпасира еден пат кој што за жал до сега е познат и по многу човечки жртви. Тој пат останува магистрален пат, овој пат е целосен експресен пат. Како што рече директорот, верувам дека до крајот на годината, а најсигурно на пролет, ќе опуштиме патот Три Чешми Крупиште, а еве сме веќе на презентација на изградбата, која што е почната пред месец-два, на патот Крупиште Кочани. Заев истакна дека добро што овој пат го гради кинеска фирма, која знае како да се справи со предизвиците, каде што делницата поминува низ оризовите полиња и мочурлив терен.